Денеска се подготвија, во текот на наредните денови ќе се асфалтираат улиците Цар Самуел и Радански пат во Штип. Општината од буџетот издвои нешто повеќе од 2 милиони денари со цел реализација на овој проект и подобрување на условите за живот на граѓаните. Денес овде се започнати активности за припрема за асфалтирање, освен улицата Цар Самуил или некогашна Косовска, ќе биде асфалтирана и уредена главната сообраќајна улица, улицата Радански пат, која што води од основното училиште Гоце Делчев кон улицата Цар Самуил. Двете улици во текот на денешниот ден ќе се работи на припрема, а веќе во текот на следните денови ќе се изасфалтира површината која што ќе биде припремана. Нешто повеќе од 2 милиони денари се издвоени за овој зафат. Во оваа прилика Јорданов истакна дека секојдневно се работи со забрзана динамика на патната инфраструктура и се очекува да биде завршено сѐ што е планирано. Се работи по барањата на граѓаните, а согласно можностите на општината. Продолжуваме со активностите во секоја населба. Еве, денес дојде редот и на оваа населено место, кое што со години наназад било заборавено, врз основа на потребите на граѓаните и врз основа на нашите можности ограничени со кои што располагаме од парите на граѓаните, работиме секојдневно во уредување на постоечка инфраструктура. Верувам дека со активностите на дневна основа оваа година ќе успееме да го изреализираме сето она кое што е предвидено, зацртано во програмата, сето она кое што е опфатено во планот за јавни набавки и со тоа да ги подобриме условите во кои што живеат нашите сограѓани во сите населби, независно дали се оддалечени или се во централното градско подрачје. Во меѓувреме се работи на повеќе локации во повеќе населени места во Штип, како на асфалтирање на улици, така на уредување на тротоарски површини, влезови пред станбени згради, паркинг простори и слично.